بسم الله الرحمن الرحيم ولا يتطيرون ني توسي اوني كوي سي سو ايفرني يتطيرون بوتيكن وتعرف سكي زبور طاير بتيسا وفرمنا بيغا مسا سلم كوا تشوك ساكل نيكات دا باتوا اي اودل كاي بتيشيو غنيزدو اي زاستانل پر غنيزدوتو اي چه فرل كامن на птицата. Ако птицата полетела на десна страна, значи тоа е знак дека моето патување е беречетлија и можам да патувам. Ако птицата полета на лева страна, тогаш не патувам. Бидејќи тоа е знак дека моето патување ќе биде последично, ризично и опасно. Ова суеверие или празноверие денеска е присутно во современи муслимани. Несвесно или свесно? Па затоа денеска муслиманите, или така наречени муслимани, денеска муслиманите веруваат во петок 13-ти. Замислува, петок 13-ти. Видиш напред, петок 13-ти, црн. Тоа е во западна култура, дури во авион седиште кој е број 13, луѓе не седнуваат. Се плашат од број 13. А од петок 13-ти посебно. Замисли, петок. Хайрул ејам, најдобар ден во кој изгрева сонцето е јомул джума, ден на джума. Меѓутоа, муслимани подлегнале под таа западна цивилизација и под незино влијание и ги земале тие денови. Вторник, лош ден. Сабота, лош ден. Субханала. Ногти, не смеш да сечеш ноќи. Муслимани веруваат во празни верија. Тргне човек на пат, го сретнал некој попат и тој ден му се случило нешто. А, рече, тоа што ми се случи, тоа е поради што го сретна филен човек, тој е баксус. Ла хауле ва ла кувати илля билла. Е, тие, ре, суеверни луѓе. Човек работи, викаја, морам да почекам уште две недели, бидејќи мајка ми рече, не смем да го отворам дучанот, не смем да фрлам темел, камен, теменник за куќа, бидејќи месечината уште не е полна. Субханаллах. Што уметме ми е? Ми не сме умет икре. Ми сме умет на ум. Ми не сме умет кој чита. Ми сме умет кој спие. Кој е слепец. Ти му кажваш Куран, тој вели, мајше ми. Ти му кажваш Суннет, тој вели, порано беше така. А тијаре, рекол Пејгамбер Салем, а тијарето ширкун, кој верува во овие празно верни работи. Тргне напад и му излезе црна мачка, му го попречи пат и тој се врати назад, готово, не оди на гурбе. И ред други работи. Човек застане дома, а некоја птица крака на чорамиди, на покрив, значи тука во таа куќа некој чумре. И се плаши. Овие суеверни работи се навлезени во уметот. И ти колку сакаш зборувај? Ти колку сакаш кажувај? А зошто ми ја кажуваме? Наадиретен иле рабникот. За да немаме оправдание пред Аллах за оджеле дека не е кажано. Дека не е напоменато. За да немаме доказ пред Аллах за оджеле никој. Дека не сме чули, не сме знали, не научили. И затоа, وَلَا يَتَطَيَّرُونَ И во Сура Јасин се спомнува ова, на втора страница. قَالُوا طَائِرُكُمْ مَعَكُمْ Која ќе ги погоди нешто зло, викат, ова е поради вас. Значи, човекот е суеверен, празно верен. Луѓе веруват дека некој извор, тој помага. Или тоа дрво, кој ќе собере костени, ако не фрли под тој камен костени или не остави, ќе го погоди несреќа. Субханаллах. Тие работи се присутни. И да не зборувам многу работи на ова тема. Вола ја те пајерун, ниту оние кои се суеверни. Значи, човек кој не е суер, бисмиле, оди. Ма црна мачка, ма бела мачка, бисмиле, со Аллах напред и готово. Ништо не може да спречи. Не е суеверен човек. Трне напад, го сретнал човек, му се случи нешто, тој баксу ме сретнал напад. Тој е негирање на судбина на Аллах за ожели. تشرب من وحي الرحمن وربك يمنحها